Во Дневникот на регионалната телевизија У2 ќе гледате презентирана програмата за престојното издание на Вевчанскиот карневал 2017. Сорос добива селектирани и искривени информации од Македонија и не е свесен кого финансира, вели лидерот на ВМРО-ДПМН Никола Груевски во вториот дел од интервјуто за интернет порталот Република. Фондот за здравствено осигурување на Македонија за 2017 година ја започнува со историски најголем буџет во институцијата во висина од 26 милиарди 947 милиони денари. Охрид се најде на описот и доживувањето на познатиот новинар и кулинар од Полска Роберт Малковиц. Единствениот стар охридски рибарски чун се уште го има само во еден примерок во лапидариумот кај куќата на Робевце. Во Дневников избор на вести од светот и спортот. Започнуваме со трите настани кои што го одбележа денешниот ден. Неколкудневна програма за Вевчанскиот карневал најави градоначалникот Угриновски, презентирајќи ја програмата. Охрид се најде во ТВ серијалот на познатиот новинар и кулинар од Полска Макловиц. Запленети околу 1 тон албанска марихуана, а во Њујорк украден накид вреден 6 милиони долари, светот денес. Ова се само дел од настаните кои што ги обработувавме. Поопширно за истите во Дневникот во 16 часот и 30 минути. Останете со нас. Добар ден, првдневник на регионалната телевизија О2. Презентирана програмата за предстојното издание на Вевчанскиот карневал 2017 година, една од најголемите и најуникатните културни знаменитости во државата. Градоначалникот на општината Цветомир Угриновски најави дека прославата за Вевчанскиот карневал ќе трае неколку дена, како што и досега се практикуваше. Критика за политичарите преку маските на василичарите. Како и секоја година, така и ова, Општина Вевчани за карневалските денови најавува повеќе содржини. Во рамките на василичарската прослава ќе има и трибина на тема «Рурален туристички развој». Потоа изложба на дела од Ниче Василев, промоција на романот «Пред шарени врати», како и забавно музички дел на кој на 12. јануари ќе настапат Денка, Нокаот и Фрајле, а средниот ден ќе биде резервиран за Анета Наковска и Јефто Пиновски. 13. јануари е денот со најмногу содржини. Тогаш ќе ги видиме и василичарите кои што маскирани ќе дефилираат низ селото. Дефилето ќе го започнат од стандардната појдовна точка влезот на Вевчани, каде што се собираат василичарите од Горна и Долна Маала. Ќе ги презентираат маските низ сите улици и сокачиња низ Вевчани, рече градоначалникот Цветомир Угриновски на денешната пресконференција. Со вашето присуство од година во година ги зголемуваме посетителите на карневалот и домашните и странските посетители. Така да уште сега веќе за 12. и 13. Вевчани слободно можеме речеме распродадено рестораните, сместувачките капацитети, тоа се потврди и пред неколку дена за новогодишните празници кои бевне преполни со гости. Дори сместувавме гости и во Струга, така ќе биде и за карневалот кој започнува на 10. јануари во вторник. Карневалот го започнуваме овдека, веќе имаме и трибини, и како што проаѓа деновите, се зголемува програмата, имаме повеќе содржини. Сигурно е највозбудливо на 12. и 13. јануари.
Градоначалникот на општината Огриновски потенцираше дека прославата за Вечанскиот карневал ќе трае неколку дена, како што и досега се практикуваше. Заменик министерот за култура Драган Неделковиќ рече дека Вечанскиот карневал е најголемиот бренд на Македонија, затоа министерството за култура секоја година обезбедува финансиски средства за да ја продолжи оваа културна традиција која што трае со векови. Тој посочи дека преку маските се критикува власта на еден уникатен хумористичен начин, вевчанци ја изразуваат својата креативна критика. Вевчанскиот карневал се одржува еднаш во годината и го слави доаѓањето на новата година според стариот календар. Карневалот според своите специфични особини се одвојува од останатите во светот поради неговата архаичност, традиционалност, таинственост и уникатни маски. Вевчанскиот карневал има традиција подолга од 1400 години и е спој помеѓу паганското и современото. Сорос добива селектирани и искривени информации од Македонија и не е свесен кого финансира. Вели лидерот на ВМРО ДПМН, Никола Груевски, во вториот дел од интервјуто за интернет порталот на Република. Меѓу другото, Груевски зборува и за средбата со Сорос, зашто разговарале за етикетата дека ВМРО ДПМН е националистичка партија, за предлогот на опозицијата за кантонизација, но и за многу други теми. Тоа што го прави Сорос е повеќе против нас и повеќе за опозицијата. И мислам и за второто не е свесен. Не е свесен дека овој народ во 2006 година беше паднан на колена со речиси 39% невработеност, највисока во Европа тогаш, и 32% стапка на сиромаштија, рангиран на 105-тото место на неговата Transparency International, вели лидерот на ВМРО ДПМН Никола Груевски во вториот дел од интервјуто за интернет порталот Република. Токму тие против кои се бори тој, а тоа сме ние од ВМРО ДПМН, и покрај сите кризи и пречки, невработеноста ја сведува на околу 23%, стапката на сиромаштија на околу 21%, а на рангирањето на корупција имаме скок од 105-то на 66-то место, нагласува Груевски. Македонија според официјално рангирање на Светска банка е 5-та во Европа и 10-та во светот според условите за правење бизнес. Како држава најлошо стоиме на индексите што се финансирани од Сорос, од типот Репортери без граници, Freedom House и слични. Бизнис Инсайдер не прогласи за земја со најниска ефективна даночна стапка на светот од 7,4%, а консултантската куќа на IBM не прогласи за земја со најмногу странски инвестиции по жител и во Европа во последните две години. Направивме повеќе реформи во сите области од сите влади досега и затоа ја добиваме поддршката од народот. Груевски во интервјуто зборува и за кратката средба што е имал со Сорос во Прага пред неколку години, при што напоменува дека тоа било кратка средба во рамки на конференцијата за декадата на ромите, област во која Сорос исто така е активен и финансира повеќе проекти во повеќе држави. Сите присутни примери и водачи на делегации имавме кратка средба со него и со неговиот тим, на која главна тема беа активностите на владата за помош на ромите, поле во кое сме меѓу најуспешните во споредба со другите земји од Источна Европа, иако имаме уште многу работа. Сосема на крајот тој праша за процесот за наоѓање решение за името, укажа дека е добро побрзо да се реши ова прашање и укажа дека Папандреу ќе биде уште кратко премиер и дека потоа ќе е потешко за решавање, нешто што го знаеме, но за жал, за клучните аспекти од проблемот и Папандреу ги држеше истите и добро познати црвени линии на Грција, кои во Македонија се неприфатливи. Кажа и неколку други детали од овој процес, од кој видов дека е добро запознаен. Друго не разговаравме. Немаше ниту време, ниту се чувствуваше подготвеност за тоа. Во однос на обвинувањата од СДСМ и Сорос дека ВМРО ДПМН е националистичка партија, Груевски со став дека тоа се искривени и невистинити тврдења. Значи, Сорос и другите сосема неправедно делат етикети за шовинизам на влада и партија што е мултиетничка, земја во која има соживот и толеранција. Тоа ВМРО ДПМН е ниту било, ниту е сега. Тоа не сум јас. Никој не може да знае подобро за мене од мене самиот.
Но не се сомневам дека цицачи на пари од Сорос ни направиле таков портрет и дека повремено со полуинформации, со дезинформации, со извртени информации, како што прават во нашата јавност, го дополнуваат и кај него. На крајот од интервјуто, лидерот на ВМРО-ДПМНЕ ги демантира обвинувањата дека има различен аршин при инвестирањето од буџетот, при што потенцира дека секаде се инвестира и се внимава да е етнички урамнотежено. Се сеќава ли некој некогаш СДСМ, било за албанците, било за македонците, да привлекол и отворил ново изградена фабрика во која ќе се вработат 1000, 2 или 3000 луѓе? Не се сеќавате затоа што нема такво нешто? Или СДСМ да дал субвенции на земјоделците или повисоки пензии на пензионерите? Епа зошто го прават тоа националистите, а не и СДСМ? И да видиме кој е сега националист, кога ќе ги погледнеме сите овие факти и аргументи, завршува Груевски. Фондот за здравствено осигурување на Македонија 2017 година ја почнува со историски најголемиот буџет на институцијата во висина од 26 милијарди 947 милиони денари. Овој буџет е за милијарда и 370 милиони денари повисок од буџетот на почетокот на 2016 година, односно зголемување за 5,4%. 26 милиарди 947 милиони денари изнесува буџетот на Фондот за здравствено осигурување на Македонија за 2017 година и е историски најголемиот буџет на институцијата. Директорот на Фондот Сашо Стефановски истакна дека буџетот од околу 27 милиарди денари е повеќе од двојно повисок во споредба со 2000 година кога е формиран Фондот и кога изнесувал 12,5 милиарди денари. Од буџетот за 2017 година за здравствени услуги се одвоени 23 милиони 477 милиади 527 денари, за надоместоци за породилно и боледувања 2 милиони 900 милиади денари, а за административни расходи на фондот 569 милиади 527 денари. Процентуално поделбата на буџетот за 2017 година е следна. Јавните здравствени установи ќе добијат 53,14% од вкупниот буџет на Фондот за здравство. Приватните здравствени установи ќе добијат околу 30% од вкупниот буџет, во кој што влегуваат и матични лекари, стоматолози, гинеколози и така натаму. Надоместоци за породилно отсутство и болест околу 10,76%. За ортопедски помагала се предвидени околу 1,67% од вкупниот буџет на Фондот за здравство, за лекување од странство околу 1,5% и 2,11% за функционирање на Фондот, што значи капитални инвестиции и инвестирање во новите системи на Фондот. Во рамки на зголемувањето на буџетот за 2017 година од 1 милиарда и 370 милиони денари во однос на почетниот буџет од 2016 година 1 милиарда и 50 милиони денари представува зголемување за здравствени услуги, а додека за 325 милиони денари се зголемени надоместоците за породилно и боледувања. Во последните две години, буџетите на јавните здравствени установи се зголемени за речиси 1 милиарда и 500 милиони денари, од кои во 2016 година се зголемени за 973 милиони денари, а во 2017 за нови дополнителни 458 милиони денари. Според Стефановски, зголемувањето на буџетите на јавните здравствени установи е стимулирачки и мотивирачки, со цел да се даваат поголем обем на здравствени услуги, а воено и да обезбедат поквалитетни здравствени услуги. Охрид се најден описот и доживувањето на познатиот новинар и кулинар од Полска Роберт Малковец, кој преку серијал од 4 епизоди, патувајќи од Скопје до Охрид, зборува за најзначајните карактеристики на земјава од различни аспекти и истовремено ги представува локалните традиционални јадења. Убавините на Македонија и нејзината специфична традиционална храна се најдоа и во серијалот емисии на светски познатиот полски новинар, историчар и кулинар Роберт Макловиц. Преку 4 епизоди, патувајки од Скопје до Охрид, Макловиц зборува за најзначајните карактеристики на земјава од различни аспекти, географски, историски и културен, и истовремено ги представува локалните јадења, готви на отворено во старата Скопска чаршија покрај Охридското езеро над Стоби. Циклусот почнува со епизодата Патување по Балканот, во кој авторот преку Далмација, Бока Которска и Албанија
доаѓа во Македонија. На доживувањето ни земјава, кое го нарекува патот со ништата, Макловиц најпрво вкусува македонски мед, го меша со кисело млеко и веднаш прави, како што вели, ретка превкусна закуска. Следуваат емисиите во главниот град Старо Вино и Охридско езеро, во кој низ шетање по локалните зелени пазари, продавнички, месарници и со осврт на презентација на неизбежните тавче-гравче, полнети пиперки, печен модар патлижан, пинџур турлитава, таратор, баклава, кебапчиња, јагнешко месо, гледачите имаат можност да слушнат за византискиот период, писменоста, православието, земјотресот од 1963 година, винарството, но и за актуелните состојби. Немањето пристап до море, македонците го компензираат со преубавото чисто Охридско езеро, вели Макловиц во една од епизодите. Незиниот најпознати вкусен жител Охридската пастрмка е привремено заштитен. Секој патник и особено гурман треба да проба пастрмка во сос од шардоне, но Охрид е преполни со древни манастири, нагласува познатиот полски новинар и готвач. Макловиц преку храната всушност ја представува културата во земјите каде што престојува. ТВ циклусот во рамки на кој пропатувал низ голем број земји се емитува на полската телевизија од 2008 година. Преземен е и од други ТВ куки, а неодамна беше емитуван и на третиот канал на хрватската телевизија. Зоран Крстевски од 1. јануари е назначен како член на бордот на директори на ТАФ Македонија, а Алп Ел Тунгаер Сој е нов генерален директор на компанијата која што управува со двата македонски аеродроми. ТАФ Аеродроми од 1. јануари 2017 година го назначи Зоран Крстевски како член на бордот на директори на ТАФ Македонија, додека Алп Ер Тунга Ерсој е назначен за нов генерален директор на компанијата која управува со двата македонски аеродроми, Скопскиот Александар Велики и Охридскиот Свети Апостол Павле. Како истакнат професионалец во областта на авиацијата со неговото долгогодишно искуство во различни авиацијски институции, Зоран Крстевски е назначен за член на бордот на директори на ТАФ Македонија, каде што сме сигурни дека со неговата позиција ќе даде одличен придонес за проектите и новите потфати на ТАФ аеродроми во регионот. Во исто време, Алпер Тунга Ерсој е назначен за нов генерален директор на ТАФ Македонија, со очекување дека ќе продолжи да ја води компанијата кон нејзин на таму успех, развивајќи ги македонските аеродроми како што менаџерскиот тим на ТАФ Македонија и правеше во последните 7 години, соопштија од ТАФ Аеродроми од Истанбул. Холдингот ја изрази својата благодарност до менаџерите за постигнатиот успех досега и им посака на тамошен успех на нивните нови позиции. Од блиската соработка која што ја имавме во изминативе години, убеден сум дека мојот колега Ерсој ќе продолжи да го развива бизнисот во Македонија, придонесувајќи за развој на авиособраќајот, користејќи го ценитото знаење на ТАФ аеродроми од областа на аеродромските операции, изјави Зоран Крстевски, член на бордот на директори на ТАФ Македонија. Соработувавме многу блиску и ќе продолжиме да соработуваме многу блиску и во иднина, имајќи ја предвид неговата нова позиција и нашата визија да ги направиме македонските аеродроми главни центри за авиособраќај во регионот, обезбедувајќи разновидни услуги привлечни не само за македонските граѓани, туку и за патниците од соседните земји, вели Алп Ер Тунга Ерсој, генерален директор на ТАФ Македонија. ТАФ Македонија ги заврши првите 11 месеци од 2016 година со 16% пораст на бројот на патниците, достигнувајќи вкупно 1.661.010 патници. Во истиот период, од јануари до ноември, бројот на летови се зголеми за 10%. Единствениот стар Охридски рибарски чун се уште го има само во еден примерок, во лапидариумот кај куќата на Робевци. Овој експонат е вистинска атракција на туристите, но охриѓани велат дека треба да биде и бринт на градот. Горан Патчев, архитект-конзерватор во Заводот за заштита на спомениците на културата и музеј во Охрид, пред неколку години го врати Охридскиот чун во водите на Охридското езеро. Креаторот на овој репрезентативен примерок вели дека старото пловило што некогаш го красело Охридското езеро може, но и треба да биде бренд на градот. Таа иницијатива се прошири низ сите заинтересирани кои сакаат да изработуваат. Ние сме отворени за соработка, кој сака
да ги види тие димензии, тие нацрти, да изработи таков модел на чун. Секогаш се добро дојдени до нови идеи. Се изработуваат, имат неколку занечи кои го изработуваат чунот, меѓутоа не е тоа на некоја организирана база, да речам, или некоја заштита на бренд, или да биде тоа као еден заштитен знак на Охрид, што би требало да биде. Лимените кајчиња одамна го заменија стариот рибарски чун во Охридското езеро, но сепак единствениот примерок од чун во Охрид и воопшто во Република Македонија стои во лапидариумот кај куќата на Робевци. Меѓутоа, ево, овај чун ќе си остани сега овде како еден експонат за младите, за туристите, за граѓаните на Охрид да видат како изгледал, бидејќи е сепак единствена копија, модел на еден према еден на чун стар во градов и во држава. Не само за рибарите, стариот рибарски чун бил незаменлив дел во животот на секој жител крај брегот на Охридското езеро. Покрај за рибарење тој служил и за превоз на луѓе и пошта на релација Охрид-Поградец-Струга-Свети Наум-Лин, за превоз на добра како дрва, жито, грозје и песок, но служил и за разни свечености и забави, за чија цел се додавал чардакот каде се свирело и пеело и се уживало во прошетките по езерото. За празникот водици од него се фрлал и чесниот крст во осветените води на Охридското езеро. Хуманитарната организација Bus for Balkans денеска го посети Охрид, поточно основното училиште Свети Климент Охридски, каде што беа донирани копачки со една цел – развиток на спортот кај младите. Од оваа организација ни најавија дека и во иднина ќе донираат спортска опрема за младите во Охрид и во Македонија. Хуманитарната организација Boots for Balkans од Австралија, во која членуваат македонци, започна со донации на спортска опрема низ Балканот. Имено, тие ја посетија и Македонија. Поточно денеска беа донирани копачки во основното училиште Свети Климент Охридски во Охрид. Екипата на регионалната О2 телевизија беше таму. Сакам да се заблагодарам до австралиската организација Boots for Balkans за овозможување развиток на спортот во Охрид и општо во Балканот. Па, ние сме школски клуб и имаме често вежби и надпревари против другите клубови од градот и пошироко. Организацијата Boots for Balkans постои само 6 месеци, но тие веќе имаат донирано 30 пара копачки, а уште 100 имаат собрано во Австралија и во текот на оваа година ќе ги испратат за Македонија. Тие ќе продолжат со исто темпо, со цел да помогнат за развиток на спортот во Охрид и во регионот. Целта на оваа организација да му се даде шанса на сите што сакаат да се занимаваат со фудбал. Па да, се гледа сега, децава се доста срекни што може да играат и затоа сакаме овие таленти не да се изгубени, сакаме да просперираат овие таленти и да видиме многу повеќе репрезентативци кои играат за Македонија и што има добиено шанса, што може би некојаш не би добиле шанса и нашата цел е таква. Да, од Охрид сум јас, тука сум роден, и одовме Австралија пред 20 години. И затоа ме влечи градов, ме влечи земјава и сакам многу да му помогнам на децава тука. Да, тоа и тоа може во иднината ќе видиме како ќе успе, ама за сега дека рано ни е многу, само за опремата и за копачки ќе даваме. Да. Да, размислуваме за таква работа, сигурно да. Тие досега ја посетија и Хрватска, а во иднина планираат да посетат други земји на Балканот. Се со една цел, развиток на спортот кај младите. Од хуманитарната организација најавуваат дека покрај донирањето на спортска опрема, во иднина планираат и да финансираат некој млад талент, доколку тоа е потребно. Хуманитарната организација од Австралија Boots for Balkans донира копачки за младите фудбалерчиња од фудбалскиот клуб Охрид Топ Тим. Од фудбалскиот клуб се надева дека соработката со оваа фундација ќе продолжи во иднина.
Донација од 10 пара копачки за младите фудбалери од фудбалскиот клуб Охрид Топ Тим. Копачките ги донираа Јане и Дејвид, кои се дел од хуманитарната организација Boots for Balkans од Австралија, во која членуваат македонци. Дечињата за Одва телевизија истакнаа дека се многу среќни што добија нови копачки. Јас се надевам дека ќе ни даа, вака, сум многу среќен за што ни даа копачки и се надевам дека и во иднина ќе ни дадат копачки. Па да, среќен сум за тоа што и јас што ги користев тие копачки, беа мали, денес што ги добив, среќен сум. Јас сум дел од едните деца што добија копачки, многу сум среќен што ги добив и се надевам дека ќе добивам ако има повторно. Денес кога добивме копачки од донација некоја, многу сме среќни, се надеваме дека ќе ги имат повторно. Наум Јанкуловски, тренер на ФК Охрид Топ Тим, истакна дека ова е втора донација на Boots for Balkans за нивниот клуб и се надева дека соработката ќе продолжи и во иднина. Копачките ќе бидат доделени на децата кои што имаат нужна потреба од самите копачки, зашто станува збор за млада категорија на фудбалерчиња, кај нив ногата расте побрзо, со оглед на тоа дека имаат потреба во краток временски период од нови копачки, во зависност од потребите, ќе ги доделиме на соодветни деца. Инаку, оваа фондација донира уште 10 пара копачки во основното училиште Свети Климент Охридски. Значителна промена на времето ќе има утре кога поради спуштање на поларна воздушна маса од север ќе има врнежи од снег, најпрво во северните и западните, а потоа и во останатите делови. Во јужните делови најпрво врнежите ќе бидат од дошта, потоа ќе преминат во снег. Пообилни врнежи се очекуваат во попладневните и во ноќните часови. Врнежи од снег ќе има и во петок, особено предпладне, но со намален интензитет. Насекаде ќе се формира снежна покривка на планините и до 50 сантиметри. За време на викендот облачноста делумно ќе се намали и ќе биде многу студено. А колку сме екипирани и подготвени за вакви температури и за снегови на патните правци? Од линкот на колегата Боби Јанковски, кој разговара со одговорниот од Македонија пат за превојот стража. Состојбата на терен е одлична, инаку според последните информации од 8 часот, најголеми снежни врнежи има во Маврови на Шапка околу 15 сантиметри, овде на Стража околу 10, додека во Полошкиот регион имаме 7 сантиметри на снежна покривка. На превој Стража се е во ред, се вози по влажен коловоз. Ова утро, ова претходно разговараме со одговорниот на Македонија пат тука на превој на Стража, Бога Јовански, Господи Јовански, како измина ноќта? Па во теку на целата ноќ имавме работа, затоа што вчера околу 16, во попладневните часови околу 16 часот почна да врне снег. Покласно више околу 19-20 часа се формираше една тенка кошулица на патот и затоа моравме да интервенираме со екипата што е на земскиот комп страж. После тоа, негде, после 12 часа, после 24.00, околу 1 часот, после полнош, да вклучени возилата во расчистување на патот, се работеше со фрлање на абразивен материјал на правецот од стража спрема Кичево до Колари и од стража до Крак на страна до раскрсница со Маврово. Она што го видовме кога на терен, кога доаѓавме на Кестража, видовме дека немаме голем разлица, бидејќи температурата не е толку многу ниско под нулата, но она како информација што ги имаме дека абразивните средства немаат влијание врз голем разлицата, ако е повеќе од 7 или 8 целзиусови, минус 7 или 8, какви се препораките, што после тоа? Абразивниот материјал најефикасно действо има до минус 6-7 степени. Се на поголеми температури што се поголем минус, тогаш опаѓа неговото действо. Меѓутоа, благовремено, доколку се интервенира, че нема никаков проблем со
служење и посечување на патот. Единствено, можам да напоменам да се внимава на хоризонта, вертикалната сигнализација која што во есенскиот период беше заменета и целосно обновена на патот од Гостивар до Колари, Зајас. И доколку има можност, бидејќи кога нема снежна покривка, се забележува и лентите обележени. Исто така, располагаме се доволни количини во моментот, меѓутоа во секој време доколку затреба од Гостивар може да се донеси да има доволно абразивни материјали. Машините дали се исправни? Располагаме со 5 возила, 2 возила се на Македонија, пат и 3 возила од трети лица приватни, како што ги викаме, ми и со товарна машина на земскиот пункт стража. А какво време не очекува во регионов во продолжение во дневникот во Од2 Метео? Почитувани на регионалната телевизија Од2 го следевте првото издание на дневникот. Екипата на регионалната Од2 телевизија ви посакува да имате пријатно попладне.